Та на линк ова утро ја имаме другата Ирена, да ја посакаме прво добро утро. А Ирена ќе разговара со координаторката на социјалната услуга Невен Престој за стари лица. Добро утро, Ирена. Уште еднаш до тебе и до гостинката и повелете. Добро утро, Искра, до тебе. Добро утро, почитувани. Ова утро се јавуваме од центарот на Скопје. Поточно локацијски се наоѓаме спроти пазарот Бонјаковец, каде што во петок ке Црвениот крст на град Скопје ке организира една акција во склопот на неделата за стари лица, насловена под мотото и ние сме нивни деца. И ова овдека позади мене ке има една акција каде што ке се вади крв, односно ке се проверува шекарот во крвта и ке се мери притисок на лица во трето доба. Ова утро, заедно со нас и со вас, е нашата утринска гостинка Елеонора Андонова, координатор на социјална услуга Невен Престој за стари лица за активно старење при Црвениот крст на град Скопје. Ели, добро утро. Благодарам што ова утро си заедно со нас и со нашите гледачи во едно поинакво издание, обично во студио доаѓаш, ама денеска е вака линковски на лице место. Покрај Бонјаковец, тоа е она што ќе се случува, кои се останатите локации каде што ќе може старите лица да дојдат и да искористат оваа услуга. Така, добро утро и пред се сакам да ја честитам неделата на грижа за стари лица, која што оваа година се одбележува од 18 до 24 ноември. Токму така, значи во петок на 22 ноември, позади нас пред пазарот Бонјаковец ќе се од 9 до 10:30 часот ќе се мери бесплатно шекер во крвта и крвен притисок за сите минувачи што ќе поминуваат на оваа локација, а исто така ќе нашите медицински сестри ќе мерат притисок и шекер на автобуска постојка кај пазар Зелен пазар и исто така кај плошта Царе. Црвениот крст е неуморен. Значи, кога сте во прашање, сите корисници, а посебно е вака лицата од трето доба, како, на кој друг начин ќе одбележите оваа недела? Имате вие низа активности, не е само ова што ќе се случува во петок. Ние оваа недела навистина стварно се потрудивме да одбележиме на спектакуларен начин. Значи, во понеделникот имавме заедно со нашиот тим, ги посетивме шетениците од Домот за стари лица Мајка Тереза и каде што имавме едно заедничко дружење и предавање за диабет. Вчера, значи вторник, значи имавме едно предавање во Сдружение на пензионери Карпош, каде што исто така наш медицински тим имаше предавање за диабетот, односно за шекерната болест и секако презентација за социјалната услуга Невен Престој за стари лица за активно старење. Денеска со почеток од 9:30 до 11:30 часот, значи имаме одлична соработка со средното училиште Димитар Влахов, каде што средношколците ќе им направат едни убави фризури, маникир на нашите корисници од трите дневни центри за стари лица во Домот за хуманитарни организации Даре Чамбас, Обштинска организација Црвен Крст Чаир и Обштина Сарај. Исто така, веќе утре имаме едно заедничко дружење со корисниците од Дневниот престој за стари лица за активно старење од Турново, Обштинска организација Црвен Крст Струмица и исто така од 9 до 10, односно од 9 до 15 часот имаме еден многу убав хуманитарен есенски базар во Веро Центар и секако во петок, нели, мерењата на трите локации. Е, така, ги спомнавме локациите, меѓутоа времето само уште да го кажеме, од колку до колку часот ќе биде? Така, времето е, значи, од 9 до 10:30 часот утрински. Сите минувачи во трето доба може да од оваа локација, една од локациите е и пазарот Бонјаковец. Е, сега центарот за стари лица при Црвениот крст на град Скопје неуморно работи, неуморно функционира. Кои се активности ги имате периодот покрај тоа што активно ја одбележувате и неделата на стари лица? И ние сме нивни деца, тоа е мотото. Во рамките на Црвениот крст на град Скопје веќе 13 години функционира социјалната услуга Невен Престој за стари лица за активно старење, каде што имаме три дневни центри, како што ги кажав, Даре Джамбас, Обштинска организација Црвен Крст Чаир и Обштина Сарај. Значи, на месечно ниво, одговорните во овие дневни центри подготвуваат месечна програма на активности, каде што имаме чиконг вежби, тоа се вежби за релаксација на телото и подобрување на енергијата кај лицата во трета доба. Исто така имаме креативна работилница, сликарска работилница, многу едукативни предавања со врни доктори, професори. Имаме исто така часови по танцување, работилница по шиење,
работилница по плетање и работиме секој работен ден од 9 до 15 часот. Едноставно работиме за корисници кои што сакаат да се вклучат во активности, но и тие што не сакаат да се вклучат во активности можат слободно да дојдат во дневните центри, едноставно да се испијат кафе, да се дружат со нивни врсници, да играат шах, карти, домино, игри за социализација и слично. Одлично организиран социјален живот за лицата во трето доба. Како се станува корисник на овие дневни центри? Сите заинтересирани пензионери, лица во трета доба, може да се обратат во еден од трите дневни центри. Одговорните социјални работници, значи, ќе направат еден картон, каде што тие веќе стануваат членови на нашите услуги и буквално можат да се вклучат. Каде што морам да напоменам дека овие услуги се бесплатни. Колку членови број вашиот центар? Датабазата, значи, за сите три дневни центри е повеќе од 2000 корисници. Браво, одлично. Е, сега, во пресрет на новогодишните празници, вие знам дека секогаш ги одбележувате сите празници. Што ке се случува во пресрет на новогодишните празници? Дали се веќе почнати започнати подготовките? Ние веќе во континуитет работиме, односно нашите кориснички работат на шијачката работилница, работилницата по плетење, креативната и сликарската работилница. Значи, изработуваат веќе ракотворби, каде што ке се продаваат на зимскиот новогодишен хуманитарен базар. Се надеваме дека ќе биде пред нова година, односно пред божикните празници и секако ние ќе се видиме дополнително за да го испромовираме и тој хуманитарен базар. Така е, секако, тука сме секогаш на располагање, кога сте вие во прашање, бидејќи на вистина вашите активности се од големо значење за сите лица кои што се во трето доба. Уште еднаш подсетување во петок, значи за два дена, една од овие локации е пазарот Бонјаковец, останатите две се Зелен пазар, автобуска постојка и Площа Царај од 9 до 10:30 часот. Благодарам многу, Ели. Посакувам многу успешна работа и секако се гледаме да го најавиме новогодишниот базар. Почитувани, ние овдека полека се одјавуваме од центарот на Скопје, односно од позади нас е веќе пазарот во Бонјаковец. Сите вие кои што не следите лица од трето доба, повелете во петок од 9:30 до 10:30. Пазар Бонјаковец е една од локациите каде што ќе може бесплатно да ви измерат шекер во крв и крвен притисок. Искра? Ирена, ти благодарам на јавувањето. Само едно нешто што им ветив и на гледачи во утрина, ова дека ќе споделам со тебе, ако може на координаторката да ја пренесеш, веќе да не се нарекува дневен престој за стари лица, може да биде за возрастни лица, или пак, како што е и рекламата за еден пилок, само за искусните. Ете така може да биде. Е така. Пренесувам. Пренесувам. Ти благодарам многу. Поздрав, Ирена.